Двајца епидемиолози и двајца техничари вработени во Скопскиот центар за јавно здравје се позитивни на коронавирусот. Директорот на Центарот за јавно здравје Арбен Зибери на пресконференција попладнево изјави дека тие се во добра здравствена состојба на домашно лекување, од каде си ги извршуваат своите работни задачи. Нашите епидемиолози од дома телефонски вршат анкетирање, изјави Зибери, кој додаде дека сите епидемиолози во Центарот за здравје се тестирани и се негативни на коронавирусот. Запрашан за тоа во кои институции и компании се вршени тестирања за вработени, Зибери рече дека тестирани биле и вработени во Управата за јавни приходи, каде позитивна на вирусот е директорката Сања Лукаревска, во Трудовата инспекција, каде имало еден вработен позитивен на коронавирусот, како и вработени од неколку институции на градот Скопје, од каде исто така има неколку кластери. За среќа, кластерите ни се познати, изјави Зибери.